Јас не сум против изградба на забавен парк, иако кога нели стапивме како советници, односно градоначалникот стана градоначалник, веќе имаше една завршна фаза на реализација на еден проект кој што се нарекуваше Луна парк и кој што беше во завршна фаза. И може би овој проект и му е потребен на градот, но секако не се согласувам дека му е потребен со едно вакво огромно задолжување. И секако не се согласувам да биде сместен онаму каде што се планира да е сместен, бидејќи тоа е во непосредна близина на централното градско подрачје, а согласно плановите и најавите на градоначалникот за капацитетот и за сите активности кои таму се планираат, односно на бројот на посетители дневно, сметам тоа дека дополнително ќе го оптерети и сопраќајот, и тоа иако градоначалникот најави, но се уште сака да не изненади, па се уште не ни го презентира сопраќајното решение за реализација на овој проект, дека ќе се преоптерети сообраќајот, а да не зборувам во сегментот на заштита на животната средина, односно како тоа ќе се имплицира врз воздухот кој што ние го дишеме.